Репарирани стари автобуси со фалсификувани документи како нови се возат по патиштата низ Македонија, а државата замижува на тоа. Тврди за телевизија 24 Златко Велковски, поранешен собственик на туристичка агенција и екс-возач на автобус. Велковски, кој е добар познавач на состојбите во автобускиот транспорт, вели дека фирмите не ги почитуваат законите за превоз на патници, а полицијата и инспекциите не ги санкционираат. Резултат на тоа се честите автобуски несреќи кои се случија во последните неколку години. Половина од возилата кои што се обраќаат моментално по патиштата во Македонија би требало да се однесат во големите печки во Железара и да се претопат. Тоа е состојбата на возниот парк во Македонија. Општа тајна е дека се носат возила многу постари од дозволеното, се преправаат шаси, регистарски таблички, се преправа документација и се регистрираат како понови возила. Превозниците немаат пари за скапи автобуси. Тоа ги тера да нудат ниски цени, што значи неквалитетна услуга. Законот обврзува за секој автобус да има вработен возач, но речиси ниту една компанија во земјава не го почитува. Инспекторатот надлежен за контрола крева раменици. Не можеме да престасаме. Имаме само 13 инспектори и сега правиме месечно. Секој инспектор прави најмалку по 20 надзори. Замижувањето при техничките прегледи на возилата и здравствените на возачите, немањето дозволи и лиценци, претоварувањето на автобусите во опасност го доведува дури и ученичкиот превоз. Во едно возило со регистрација со 8+1 седиште има по 15 до 20 патника. Застанете на бензинската пумпа на излез од градот, ќе видите дека во пластични туби се танкира гориво, кој потоа се користи за земјоделската механизација таму. Се товараат се и се што, и тоа е навистина хаос и недозволиво. Министерот за транспорт Благој Бочварски за Студио 10 запрашан зошто автобусите во земјава често се расипуваат среде тура, вели дека тоа е работа на друга институција. Државниот инспекторат за транспорт ја врши контролата и во однос на документацијата може да побара контрола и на терен може да направи контрола и тоа е во надлежност на инспекторатот за транспорт. И додека надлежните си ја префрлаат одговорноста, Велковски вели дека решението е едноставно. Наместо партиски послушници, во институциите да се вработат професионалци, во автобусите да се забранат тахографи со ленти и да се воведат дигитални, а поставувањето камери кои ќе го снимаат и патот и внатрешноста во автобусите да биде задолжително.